Просветни работници изминатава недела беа на обука во просториите на Универзитетот на Југоисточна Европа во Тетово за употреба на дигиталните алатки во наставата, со цел да се подготват за почетокот на новата учебна година, која за поголем дел од учениците ќе се одвива онлајн. Истата обука ќе биде организирана за сите наставници од училиштата во општина Тетово, вели раководителот на секторот за јавни дејности Ахмед Ќаземи. Веќе во текот на минатата недела реализиравме обука заедно со Универзитетот на Југоисточна Европа, каде што се тренира од сите училишта професори, кои што во текот на оваа недела веќе ќе ги обучуваат сите вработени во училиштава за употреба на Google Classroom програмата, кој што мислиме дека ќе биде од полза за вработените, за да имаме поквалитетно онлајн учење. Исто така, за употреба на Microsoft 365 програмата, веќе од оваа недела ќе имаме обука на по шест наставника од секој училиште, кои што ќе следат настава и обука од страна на Министерството за образование и наука, и после истите ќе ги обучуваат другите наставници во училиштава, додека пред две недели сите наставници следеја IT курс од Бирото за развој на образование. Во текот на целото време ние и технички, па и се подготвувавме и од страна се подготвувавме за реализација на онлајн наставата. Се согласувам со мислењето на многумина дека ова е еден предизвик за сите нас. Не знаеме со што ќе се соочуваме од првиот ден на учебната година, но наше е да ги почитуваме протоколите и да реализираме се што е потребно според протоколите. Ќазими вели дека во сите депоа на училиштата има доволно дезинфекциони средства, но постојано мора да се надополнуваат залихите. Во буџетот за идната година приоритет ќе биде и чистотата на училиштата, односно набавка на средства за таа намена.